Утре со почеток во 14 часот во просториите на Домот на културата Тошо Арсо во Виница ќе се организира втората сесија од програмата Форум за води, на кој граѓаните ќе можат директно да се вклучат во дискусијата со давање на идеи и препораки за решавање на проблемот со водите во општината. На првата форумска сесија, која се одржа минатиот петок, граѓаните дискутираа околу се она кое го сметаат за проблем во секојдневниот живот, а и предлагаа и решенија. Реконструкција на каналската мрежа за наводнување, изградба на мали брани, изградба на прочистителни станици, чистење и одржување на речните корита, набавка на опрема за пумпните станици. Целта е, со гласот на граѓаните, да се дефинира конкретен предлог проект, што е приоритетен за реализација. Проектот кој ќе го изберат граѓаните треба да биде во рамките на предвидената финансиска конструкција од 50.000 франци кои ги даваат швейцарците како учество на општината.